sestri, od името на Востаничкиот штаб, Реонскиот револуционерен комитет и извршниот совет, што пред малку го избра народните представници, ви ја честитам слободата и републиката. Републиката! Ура за републиката! Ура! Да живее слободата! Да живее! Народе сме пан, за да освободиме својот куќен бран. Сите македонци, народе сме пан, за да освободиме својот куќен бран. Ей, боли, боля, да чуе си освет, Македонија. Македонија, слободна, слободна ќе биде. Така е, мили мои браќа и сестри, нека чуе сиот свет. Македонија, слободна ќе биде. Во името на слободата, во името на човечките правдини, ние кренавме пушка в рака. Ние ставивме глава в торба, зашто не можевме повеќе да ја трпиме тиранијата на царските бегови ефенди и паши. Не за ситноста на богатите и силните кои не дотераат до питачки стап сите. И македонци, и власи, и албанци, и муслимани, со кои од дедо и прадедо си живееме како брајке на оваа земја и се прехрануваме со крвава пот. Ние револуционерите под клетва дигнавме пушка и на нашето црвено од крв знаме запишавме смрт или слобода. За да си го запазиме животот, имотот, верата и честа. За да ги сечиме ноктите на балканските и на европските империалистички хени, што сакаат да не разчеречат. За да не заприлега нашата мила и богата татковина Македонија на пуста пустина. Ние веќе го кренавме тоа свето црвено знаме и назад враќање нема. Ilinden! Ilinden! Republiketa!